Десницата во Европа направи голема и неочекувана трансформација во партиските системи, коментира поранешниот дипломат Ивица Боцевски за победата на Виктор Орбан во Унгарија и Александар Вучик во Србија и покрај континуираните квалификации од западните земји дека се диктатори. Убедливата победа се должи на намалената желба кај граѓаните да експериментираат со непроверени и компромитирани политичари. Според Боцевски, ефект има и почетокот на руската инвазија врз Украина, што ја вознемири целокупната јавност. Почетокот на руската инвазија врз Украина, овој чин ја вознемири целокупната јавност во сите општества во Европа, вклучително и во српското и во унгарското, и таму имавме еден ефект на обединување околу знамето, односно луѓето се обединија околу оно што во моментот го држи знамето. Тоа во Унгарија е Виктор Орбан, тоа во Србија Александар Вучич. Измеѓу експериментирање со непроверени политичари кои што себе се представуваат како демократи и Александар Вучич, српските граѓани го избра Александар Вучич. Исто така и во Унгарија гледаме, измеѓу експериментирање со лидери кои што се непроверени од демократските или пак целосно компрометирани, како премиерот Ѓурчану кој што кажа нели дека лажали ден и ноќ со цел да останат на власт, граѓаните го избраа Виктор Орбан во Унгарија. За упатените не е изненадување епилогот од изборите во Унгарија и Србија. Тоа го покажуваат и случувањата на глобално ниво, односно судирот на политичките концепти на левицата и десницата. Што десницата во Европа направи една голема трансформација која што условно кажано беше неочекувана како резултат на целиот овој процес на глобализација во светот кој што почна некаде во 80-тите години, се случи некои промени огромни кој што на крајот се одразија и на партиските системи. Додека левицата се насочи кон маргинални теми, отуѓената работничка класа која беше напуштена од левицата се пронајде во десничарски политики, вели Боцевски, што е случај со Унгарија и Србија. Според него, останува отворено прашањето дали наследните избори, Орбан и Вучик, ќе имаат наследници, односно политичари, кои би ги замениле по повеќе од една деценија власт.